Локалните избори ќе ја предизвикаат првата реконструкција на владата на премиерот Зоран Заев. Неколкумина од министрите и замениците станаа или се на пат да бидат градоначалници, па затоа ќе биде потребно да се изберат нови. Кандидати има многу, но конечниот збор ќе го има премиерот по консултациите што ќе ги направи со коалициските партнери. Но, иако беше најавена, до средба помеѓу Заев, Ахмети и Села не дојде. Лидерот на Алијансата за албанците Зијадин Села вчера изјави дека иако останува во владата, нема да го објави името на новиот министер за здравство, се додека премиерот лично не му се јави на телефон. Во игра за нов министер за здравство, на местото на Арбен Таравари, кој стана градоначалник на Гостивар, се неколкумина кандидати. Алијансата за албанците во своите редови има неколку истакнати лекари, па вела дека ќе можат да направат квалитетен избор. Во игра за прв човек на здравството се Беким Татеши, директор на клиниката за очни болести при клиничкиот центар, и неврологот Фатмир Беджити. Како што дознава ТВ Нова, и Љубе Бошковски, лидерот на Обединети за Македонија, покажал министерски амбиции. Тој сака да биде министер без ресор, но се уште е нејасно дали премиерот Заев ќе се согласи на тоа. Обединети за Македонија на последните локални избори ги поддржаа градоначалниците на СДСМ, додека пак на парламентарните беа во коалиција со ВМРО Народна партија и со достоинство, но не освоија ниту еден пратеник. Од владата си заминува и Рамис Мерко, кој беше токму министер без ресор, но тој стана градоначалник на Струга. Во партиски кругови се коментира дека е можно СДСМ и ДУИ да ги променат ресорите правда и образование. СДСМ сака Рената Десковска да биде министер за правда, бидејќи професорката има најголеми познавања од оваа област, додека пак на ДУИ треба да му припадне Министерството за образование. Дали ова ќе се случи ќе биде познато понеделното прегласување во Чаир, каде Висар Ганију, кој е актуелен заменик министер за образование, може да го изгуби градоначалничкото место од кандидатот на Беса Зекирија Ибрахими.